Добро вечер. Вечерва на Вин-Вин ке го видите изборното представување на председателскиот кандидат Бујар Османи. Со 44 години тој е најмладиот во трката за овие председателски избори. Што би се рекло? Едвај успева да го исполни уставниот услов дека за председател може да се кандидирате со наполнети 40 години. Сепак ова е кандидатот чие што професионално портфолио и историско мемо се може би најголемото досие во оваа председателска трка. Бујар Османи бил министер за здравство, вице-премиер за евроинтеграции и сега последната функција министер за надворешни работи. За себе вели дека од првиот ден би знаел што треба да прави, бидејќи во малиот прст, поради функциите кои предходно ги обавувал, ги има скоро сите важни детали и сите тајни, темни патчиња кои што треба да доведат до решение или учество на важната маса за одлуките кои следат на Македонија. Тој му припаѓа на политичкиот табор кој одлучи македонската политичка сцена да ја подели на избор за Европа или Русија. Неговата политичка партија овој пат е здружена со уште 8 други. Тој фронт од 9 политички партии се тие кои Бујар Османи на овие председателски избори го придружуваат во трката за влез во вториот круг на председателските избори. Споменувајќи делови од неговата биографија, можам да речам дека тоа е веројатно слободата, поради која на билбордите ќе видите дека себе си се препорачува како Бујар Османи, европскиот председател, а во кој, меѓу другото, споменува дека тој поседува и честност, и доволно искуство за да биде во оваа трка. Посветеност, честност и искуство. Тоа е мотото на Бујар Османи. Добро вечер. Добро вечер. Ве гледаме во повеќе интервјуа, предпоставам слушате дека коментарите се до тој степен присвојување на скоро секој резултат и дури претенциозноста, може би, себе си да се представите дури на билбордите и во рекламите како човек кој вели за себе искуство, посветеност и честност. Овој третиот елемент, честност, предпоставам, во принцип се остава друг да суди, меѓутоа мислите дека на начинот на кој што досега сте биле третирани во политичкото делување, имате право да го додадете и тој елемент. Видете, јас во оваа изборна кампања малку зборувам за себе, бидејќи сметам дека ако не сум ги убедил граѓаните овие 7 години дека јас го знам овој занает, дека јас сум посветен, дека имам работна дисциплина, дека имам контакти на секаде низ светот и дека сум бил дел од најважните интегративни процеси во државата, нема да можам да ги убедам во овие 20 години. Па затоа повеќе зборувам за понудата и за тоа што ќе го направам во наредниот период. Во однос на искуството, вие кажавте сами. Единствениот кандидат сум во оваа трка кој што има меѓународно искуство, меѓутоа и сериозно домашно искуство. А председателот на државата има такви ингеренции. Надворешна политика и безбедност. По однос на безбедност сум ја раководил најголемата безбедносна организација во светот, ОПСЕ. По однос на надворешната политика, веќе 7 години го предводам тој процес. Во однос на честноста, го земам примерот на самото НАТО сертифицирање. НАТО не сертифицира луѓе кои што им се инволвирани во корупција или пак кои имаат некои афилијација со Руската Федерација. Па тоа го потврдува вториот дел е честноста. По однос на посветеноста, јас сум воркохолик кој што има сериозна работна дисциплина и оттука сметам дека овие епитети навистина ме представуваат мене во оваа трка. Дали во таа додавка воркохолик спаѓа и изборот дека без оглед колку биле важни функциите, без оглед колку биле важни патувањата и турнеите, нека се уште не заборавате дека примерно мора да сочувате една вокација на која веројатно еден ден ќе се вратите, тоа е абдоминален хирург и дека секое време кога сте тука одвојувате предпоследен еден период беа дури и ноќни дежурства и дека клиниката не е место кое сте го заборавиле на подолг период. Тоа е мојата прва љубов на која што сум посветил многу многу години од мојот живот и овде и во странство и тука е потикната идејата за јавна служба. Бидејќи тоа чувство, тој инстинкт кој се раѓа кај лекарот кога помага еден пациент, кога гледа срекна фамилија како ја напушта болницата, полекат и создава една зависност од потребата да им служиш на луѓето, да гледаш срекни лица.
и со политиката можеш истото да го направиш, но малку по-широко, по-масовно, да им се помогне на 100.000 луѓе, на милион луѓе, на еден народ, на една држава. И од тука гледам комплементарност во моето делување. Јас на 17 години сум го имал прв јавен проект во мојата средина каде што сум живеал и тоа сум го наградил како инстинкт. И политиката ја гледам ништо повеќе како инстинкт за јавна служба. Ништо повеќе, ништо помалку. Ако ги следиме биографиите на влез во политика, особено кој тоа припадност на еден политички етнички блок, честопати сакаме да провериме колку во нив носат некаква лична пизма, од чувство, сме биле градени од втор ред, сме биле иземени од се. Вашата биографија не сведочи за таков личен пат. Вие сте студент на Скопскиот универзитет, веднаш после дипломирањето се вработувате, се во однос на вашето надградување професионално е клиниката во Скопје и Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, заклучно до докторатот со мало искуство во Лондон во, да, во специализацијата. Но... Дали тоа ве прави во човечка смисла повеќе избалансиран, за да бидеме сигурни дека во политичка смисла кога ги ставате на маса барањата, тие не потекнуваат од некаква лична писма? Напротив, токму мојата лична приказна ја рефлектира приказната на мојот народ. Јас сум доаѓам од скромно семејство во Скопски Чаир, во Скопска Серава. Пето дете од едно скромно семејство. Се сеќавам дека во моите детски години доаѓа и на вратите на мојот двор правеа отвори за да се види што правиме ние внатре, дали имаме некакви си иридентистички и несепаратистички движења. И тоа го целото моје соседство во Серава, ако одите сега, се уште има траги, како секоја железна врата си ги има отворите за да нема приватност внатре во дворот. Јас бев еден од најдобрите ученици во средно. Прва паралелка на албански јазик која што излезе како договор помеѓу политичките партии тогаш. Иако беше прва албанска паралелка, јас сите наставници повеќето ни беа македонци. Имавме еден директор, не сакам да му го спомнам името, не се обираше на дворот и ни викаше, ние прва година средно ни викаше: деца, што правите овде? Одете на Битпазар. Малку ке средите еден саат, ни го вадеше саатот, ке средите, ке добиете 20 марки. Што барате вие на училиште? Значи, таков беше менталитетот, еден шок дека албанците почнаа да се школуваат. Ја бев таа прва генерација. Потоа јас бев еден од најдобрите студенти на медицински факултет. Исто така, низ тој процес на помош на државата за влегување. Мојот сон тогаш беше дали како доктор ќе работам во некое далечно планинско село или поблиско планинско село до државата. Јас не можев да сонувам дека можам да станам доктор на клиника. И се случи да дипломирав веднаш после рамковниот договор и веднаш се вработи во градска болница. Градска болница служи 70%, 60 до 70% пациенти албанци. Јас бев еден од првите вработени албанци во градска болница. Не зборам првите доктори. Зборам за чистачи, болничари, сестри, доктори. Имаше од другите етнички заедници. Немаше само албанци. Затоа што едноставно овој народ беше исфрлен од институциите. 0,2% беа во институциите. И после рамковниот договор мене ми се овозможи не само да станам доктор на клиника, не само да станам министер, да станам и председател на пола свет преку ОПСЕ. И така јас научив што значи државата да овозможи еднакви можности за сите. И тоа ми стана моја пасија. И затоа во овој фронт денеска зборувам и со турците. Велам, ние албанците успеавме. Сакам и вие да успеете. Сакам и ромите да успеат. И бошњаците да успеат. Да се подигнеме сите на исто ниво на рамноправност, бидејќи така добиваат и македонците. Кога соседите се добри и срекни, и вие сте срекни. Постои еден стереотип дека ако другите добиваат, дека вие губите од монополот. И ја го гледаме барањето на ВМРО за 61 пратеник, што е најшовинистичкото можно барање за да ги исклучите другите заедници од одлучувањето. Така да мојата приказна ја рефлектира приказната на мојот народ и затоа влегов во оваа трка за да овозможам еднакви шанси и можности за секој. Ајде тогаш во овој дел да завршиме и темата. Предпоставам тоа 61 е. Еден дел не е ново, не го слушаме прв пат. Прифаќам дека
има тоа некаков фодиум и дека не е наслучено само кон албанците, туку е потрага по една ексклузивна позиција. Ослободете ни го просторот ние да бираме, а со 61 ќе ни биде полесно да ги избираме партнерите, откако веќе се нарушени нели, или прекршени правилата, победник со победник или не знам веќе какви комбинации. Меѓутоа, новија избор е додавка дека победникот на изборите, ако тоа биде ВМРО-ДПМНЕ, ќе сака да истави крај на латката балансер. Кога говорите од страната на ДУИ, тоа е препознаено како обид од тој национал-шовинистички пакет за кој што вие велите, кој индиректно потврдува всушност дека македонците се уште се уверени дека само тие во администрацијата можат да бидат најдобрите. Да. Но суштината на практикувањето на балансерот е сега легитимно прашање, затоа што балансерото возможи не најдобрите меѓу албанците. Ова не е проблем само на македонците. Кога ги прашате, албанците сметат дека овој висок процент на застапеност во администрацијата не ги донесе најдобрите меѓу нив во администрацијата, да. Туку имаше сериозно партиско сито. Да. Значи, прво, тоа е најшовинистичкото можно барање. Кога барате 61, барате етнички монопол за да ги исклучите албанците, турците, бошњаците, ромите, останатите во одлучувањето. Во мултиетничка демократија тоа е спротивно на сите параметри на мултиетничноста и на соживот. И оттука овој концепт, овие избори се битка меѓу два концепти, меѓу концептот на соживот кој што го нуди Европскиот фронт како мултиетнички блок и концептот на изолација и на етничка моноетничка доминација и враќање на етничките тензии. Балансерот е еден од суштинските инструменти на рамковниот договор, бидејќи уставот вели демографската реалност треба да се представи во институциите, во јавните и во јавните институции. Тоа е како кога ставивме фиксни листи на пратеничките листи за жени, да кажеме дека се намали квалитетот во пратениците, бидејќи жените носат, не носат квалитет. А знаете дека во одредени политички партии дури има и такви поимања, дека ова што ни наметнаа жени, еве, ни направи многу проблеми, бидејќи мора да ставиме жени на листите. Тоа е во сите општества во транзиција, каде се уште не постои свест за инклузивност, мора да им наметнете законски обврски за да полека тоа стане дел од културата на однесување. Но искуството со балансерот како алатка, рамковниот договор се занимава со прашањето на правична застапеност. Да. На кој начин ќе стигнете, со кое темпо ќе стигнете, се занимаваат политичките елити кои добиле мандат. Да. Во одредени фази да ги реализираат и тие цели. Балансерот е само обично техничка алатка која треба да помогне, а се показува дека таа произведува некакви нус ефекти кои пристојно општество не би сакало да ги знае. Не би рекол. И дека некој како Бујар Османи, ако сака во филхармонија, ќе се напише дека е македонец, само за да го добие местото, или македонец ќе се напише албанец за да го добие местото. Процесот на интегрирање на албанците во институциите треба да се одвиваше паралелно со тоа на македонците во текот 75 години. Албанците беа исклучени од тој процес. 2002 беа само 0,2% во државните и јавните институции. И ние процес кој што требаше да трае 75 години го компензиравме за 25 години. На штета на квалитетот. Се разбира дека ќе има одредени девијации кога тоа треба да го компензирате. Но само ако ги поврзете тие девијации на една фреквенција, добивате една конспиративна теорија дека е тоа лошо направено. Јас се сеќавам како министер за здравство отворив конкурс за 72 доктори албанци, повеќе беше за 300 доктори. Мислам, според поделбата 72 доктори. Не можев да најдам во тоа време 72 доктори за сите што беа на листа се вработија. Ниту можевме да гледаме кои се партиски. Ниту можевме да гледаме некакво рангирање, бидејќи системот немаше создадено, немаше универзитети, немаше средни училишта. Добро. Значи, не моравте да примете 72-ица. Тоа е проблемот на вршењето политика. Ги вработивме докторите кои што денеска... Затоа што се албанци. Не, затоа и тие доктори добија шанса. И денеска се едни од најдобрите доктори во клиниките. Бидејќи тоа е најрасистичко, најмизогонистичко стереотип да
однапред кажете дека ако се роми на тој конкурс, тие ќе влијат на квалитетот. Како да само македонците доведуваат до квалитета, другите имаат некоја помала вредност. Немаше балансер до 2000 и мислам дека 12-13 година. Немаше политичка волја. Таму каде што имаше директор или министер македонец, правичната застапеност остана на нула. Таму каде што имаше албанец, се претеруваше па. Бидејќи такво беше обштеството, се уште не созреано за инклузивност. И балансерот воведе ред во двете страни. И на македонците ги задолжи да бидат правични, и албанците исто им даде некакви параметри да бидат правични. Балансерот е најдоброто нешто што ни се случило. Барањето да се тргне балансерот е ништо помалку од чиста албанофобија и обид да се одмазди еднаквоста која се постигнува во државата. Пауза за реклами. Господин Османи, идејата да станете председателски кандидат е изненадување во смисла на пресекување на еден континуитет или идеја која што ја промовирала Демократската унија за интеграција. 2014 година отидовме на предвремени парламентарни избори, по наводници, поради тоа што не беше постигнат консензус со ВМРО-ДПМНЕ за консензуален председателски кандидат. Со таа игра овозможивте Ѓорги Иванов да добие уште еден мандат. За 2019 година вашиот принцип да се испостави дека е тоа вистинското што вели Дуи, на кој начин ќе го избираме председател, дека тој мора да биде консензуален во понудата однапред. Зошто сега ретерирање и Бујар Османи ќе трча на сцена, иако велите тоа е третиот блок кој што собира 9 партии, но е надвор од вашето предходно ветување на кој начин треба таа приказна да се... Тоа е логичен чекор и еволуција на една идеја. Ние веќе со децении кажуваме дека процесот на избор на председател на држава е преку мајоризација и надгласување, спротивно на духот на рамковниот договор, спротивно на принципите на парламентарната демократија. И наместо председателот да биде татко на нацијата, да биде извор, креатор на државниот консензус, да биде авторитетот кој што спојува и сврзнат од киво на некојаш контрадикторните политички добро, на претходните избори сметавте дека со кандидатурата на Пендаровски сте го постигнале кај тој. Кај нас председателот е извор на дополнителна ескалација и поляризација. И пробувавме на неколку начини да алармираме дека овој начин не и помага на државата. Па прво ги бойкотиравме со поканата не за едностран председател. За да таа идеја се развие да за консензуален председател. Сега е време за прв председател албанец. Идејата е да се рушат монополите. Ја ги нарекувам замоците на етнички монопол. Бидејќи тоа што Дуи го прави, а другите го подценуваат и го сметаат како рушење на достоинството на македонците, е спротивното. Дуи ја нормализира еднаквоста. Значи, прво почна со територијалната поделба, каде со джеримандеринг намерно беа направени општините, за да албанците во руралните средини беа одвоени во посебни рурални средини, за да само македонците може да ги водат градските општини. Струга, Кичево. Тоа беше направена свесно за да бидат исклучени. Дуи тоа го нормализираше. Интегрирањето исто така на албанците во системот го нормализираше. Луѓето, гледам дека се создава една дуифобија, една албанофобија. Дуи успеа цел еден... Зошто секогаш додавате ако е дуифобија дека албанофобија? Дека е албанофобија? Еве зошто. Затоа што Дуи успеа цел еден народ да интегрира во... Тоа ми е претензиозно дека вие за себе единствено сакате да зборувате дека се што ние зборуваме против Дуи евентуално, дека тоа е говор антиалбански говор. Кажам, значи во септември и октомври на толку време власт има секогаш доволно причини да зборуваме за Дуј, прито да не се чувствуваме некомфорно дека тоа е никаков нека излезат нека ме демантираат дека де септември и октомври минатата година некаде на периферија на Скопје се собираат неколку олигарси, еден од лидерите на опозицијата денеска, еден поранешен лидер и еден опинион мейкер, изборуваат албанците премногу влегува во политичките текови, сега ни влегуваат и во економските динамики. Дури еден од нив таму рекол, излегов да купам стан, сите градители во Скопје биле албанци, мора да го прекинеме тој тренд.
за да го прекинеме заклучиле, пошто добивме јас точни информации. Но од кого сте добили точни информации? Од внатре, од еден од тие внатре. За да го прекинеме тој тренд, треба да го срушиме тој. Има различни интерпретации. Некои тврдат дека службите се занимавале со дозволете заклучоците се. Може ли ја само да ве прашам? Бидејќи го лоцирате времето кога се случила средбата. Да. Само заклучоците се важни. Значи, таму велат, за да го срушиме, за да го намалиме овој тренд на премногу пенетрирање на албанците во политичкиот и економскиот монопол, мора да го срушиме ДУИ. За да го срушиме ДУИ, мора да го срушиме Ахмети. Така почнува целата конспирација на обид да се дискредитира Ахмети и ДУИ. Во позадина не е ни ДУИ, ни Ахмети. Во позадина е еден страв дека монополите ќе се пореметат монополите од приватизацијата од 90-тите, кога албанците беа исклучени од тој процес, и еден страв дека албанците, ако станат рамноправни, тоа е ризик на македонците. Тоа најмногу ми пречи. Ако соседите ви се несрекни, вие ќе бидете несреќен. Ако се они задоволни, ќе бидете и вие задоволни. Македонците ќе бидат силни само при задоволни албанци, турци, бошњаци, кои што се солидаризираат во мултиетничка држава. Специјално за некаков политички заговор, кој што по прв пат треба да биде потпрени со многу пари, оти предпоставам олигарсите би требало да го финансираат тој пат на моќната... Па видовте дека таа конспирација беше сериозна. На моќната ДУИ, моето прашање е дали времето за кое што зборувате за средбата, делумно се поклопува со времето на другата ваша иницијатива, таа на скромниот, пристоен, политички одговорен ДУИ, а тоа е тој целата таа логистика за враќање на Никола Груевски назад, иако велите дека еден лидер таму со нив договорал не знам што, колку временски се поклопува со идејата на ДУИ дека ќе го врати Никола Груевски назад, дотамо што вашата средба во Будимпешта на гласањето на кривичниот законник дома се поклопува временски со тврдењата дека вие сте тој што се сретнал со Никола Груевски. Значи, прво, не е точно. Целиот овој страв од Груевски е всушност страв во главите на ВМРО ДПМН поради нивните. Јас, да ви кажам право, пред скоро сум дознал дека они се во некакви си ривалски односи внатре во ВМРО ДПМН. Ама немојте сега, јас немам безбедносен сертификат, но нема да претерам во коментарите од зад сцена, но основниот наратив да не го нарушуваме. ДУИ беше во операција да го врати Никола Груевски назад. Не е точно. Тоа е во стравовите на во ВМРО ДПМН кои што се манифестираа во некакви си конспирации дека ДУИ нешто прави. ДУИ нема никаков интерес да го врати Груевски. Тоа е повеќе страв во ВМРО ДПМН дека се уште новото раководство не е етаблирано доволно во нивната структура, и кога имате страв, тогаш се кога создавате дали министер за надворешни работи кој оди во официјална посета, би требало да има елементарна или сериозна безбедносна култура, има на ум дека домакините секако знаат неговата рута на движење, дека отприлика знаат со кого се сретнува, меѓу другото дека еден ден пред средбата со Сијарто секако знаат дека се сретнал со Никола Груевски. Не е точно, таа е лажна информација, бидејќи немало такви средби, ниту имало такви обиди во ДУИ, ниту има таков интерес. Тоа што ДУИ прави, гледа дека на овие избори се нуди опција да се врати изолацијата, да се врати меѓуетничката омраза, да се врати барање, шовинистичкото барање за 61 пратеник, за да се одмазди еднаквоста на албанците, и затоа ДУИ гради ДЗИД, односно не ДУИ, туку Европскиот фронт се собира и на партии кои што имаат испротиставени политички погледи, меѓутоа сметаат дека ова враќање на национализмот и изолацијата премногу ќе не чини како држава и како граѓани, и затоа излегуваме со Европскиот фронт како алтернативен концепт на изолационистичката понуда што ја нуди опозицијата. Претерувам ли ако речам дека за мене лично изненадување дека вие сте кандидат ми звучи како прерано трошење на една биографија која има нагорна линија? Ви и Фатмир Бесими сте можеби најтешките биографии во оваа влада, дури ако споредуваме и од други што вршеле функции, тешко кој може да стигне до таква композиција каква што во вршењето одредени државни функции поседувате вие и Фатмир Бесими на 44 години, да ви речат повелете трчајте трка која реално е само маркирање
маркирање на теренот, дека може би повеќе личи, дека Дуи сериозно го разбрал Христијан Мицковски, дека ако сепак дојдеме во ситуација дека ќе правиме нешто заедно на маса, однапред знаете дека на таа маса не може да се најдат Бујар Османи и Артан Груби, при што да речеме, може би Дуи сега со почест се разделува со вас. Мислам дека премногу сте во аурата, односно во тој свет на спекулациите и конспирациите на Белата палата. Не ги земајте сериозно воопшто, ги знаеме ние многу од порано. Да, не можам да се споредувам вашето искуство да, со нифе, без многу познавате тој јазик. Јас во овие 7 години ги вршам основните политики за што е надлежен председателот. Безбедност и надворешна политика. Бев во сршта на преспанскиот говор. Ги водев преговорите со Бугарија, ги водев преговорите со Француското председателство за францускиот предлог, со Европската унија за преговарачката рамка. И 7 години ги отворив прв преговорите после 17 години со Европската унија. Бев дел од членството во НАТО. Ако можев тоа да го направам како министр за надворешни работи, мислам дека можам да го направам уште подобро како председател на државата. Членството во Европската унија... Ова е тоа јас. Да. Се разбира дека ова е трка во која што мора да покажеме кој стои позади големите идеи. Во оваа трка нема ниту еден од кандидатите кој што има меѓународно искуство, кој што знае што значи перспектива на меѓународни организации кон малите држави. Што значи перспектива на поголемите држави кон малите држави. Јас знам, кога посредував првиот, бидејќи на 6 јануари минатата година, го имав првиот телефонски разговор со министерот за надворешни работи на Азербејджан и Ерменија за да намалам тензии во една ескалација. Хроничарите му во МНР ми рекоа ова е прв пат МНР на оваа држава да посредува од туј конфликт. На крајот на ОПСЕ се смени менталитетот на нашите дипломати, бидејќи ние бевме научени кога се гледаме со странците да се гледаме, не сме конзументи главно, да се гледаме од перспектива на некој кој што се жали, некој кој што моли, без да знаеме што размислуваат и како не гледаат воопшто. Меѓународната заедница не гледа нас. Сега во некоја перспектива некој кој може би како се вели, сега е некаде во студентските клупи би можел за себе да рече еден ден дека јас ќе предводам приказната кога Македонија ќе председава во некакви 6 месеци со Европската унија. Просто сакам да речам дека овој мандат на Македонија со ОПСЕ да беше квалитетно исполнет, но тоа беше ред за Македонија, веројатно сериозна шанса сакам пробаме да речам, какви се нашите капацитети. Сакам да речам дека кога се нудиме пред граѓаните, граѓаните нудат по однос на две прашања. Дали вие сте искусен тоа да го направите, дали знаете, имате работна дисциплина и што нудите? Например, бидејќи дури ме навредивте со тоа што рековте во оваа трка само маркирате, тоа значи дека јас немам никакви шанси да станам председател за тоа што сум албанец. Ја често викам, кога ми легнуваат пациентите на маса за операција, никој до сега не ме прашал каква ми е етничката припадност. Прашале дали сум посветен, дали знам да ја вршам работата и можам да ја помогнам. За кога целата држава ќе легне на маса за да ја води еден председател, тие ќе прашаат која ми е етничката припадност. Не беше мојата намера. Зошто јас само да ја маркирам? Да ве навредам. Тоа искрено го знам и за вас, и за Таравари, дека сигурно никој кој што оди на клиника и кај доктор Таравари, најчесто по препорака кој е најдобриот, нема никаков проблем дека се вика Арбен Таравари. Но мојот коментар беше повеќе за политичката игра на вашата партија. Ма не е политичка игра. Влегува човек кој што е единствен во оваа трка со домашно, доволно и меѓународно искуство. И јас велам ветроши непотребно, затоа што не ги изгради шансите. Јас сум кандидат на фронт од 9 политички партии, од 4 етнички заедници. И сите анкети покажуваат сериозни шанси дека јас влегувам во вториот круг. Така да, воопшто, ова треба сакам да го сменам во оваа држава. Веднаш тој стереотип, таа перцепција дека ако си албанец, ти влегуваш во трката колку да маркираш резултати за 8 мај. Не, јас влегувам за да победам во оваа трка. Затоа што јас направив за македонскиот народ повеќе од било кој друг мој предходник како министр за надворешни, па и било кој друг политичар пред мене. Јас направив за албанците. Зошто во партнерство со СДСМ не разговаравте дека може би ова е добра опција која засилува пораката,
Ако ние сме линијата која себе си се опишува на чекор сме до почеток на преговори, го нудиме во пресателската трка човекот кој што најдиректно е замешан. Во се ова и може би нема да има потреба дополнително време на таа трака. Прво, ова е многу важно што го кажавте, дека не смееме да дозволиме кандидати или председатели кои што допрва треба да учат, што е, бидејќи како вели мојот опонент, првата средба ќе одам во Брисел и ќе им кажам нема веќе барање. И викам, што ќе правите во Брисел? Во Брисел е Европската комисија, која 10 години поред ни дава препорака да почнеме преговори. Проблемот е Софија, проблемот е Атина, проблемот се Хаг и Амстердам. Така да не можеме да си дозволиме, кога имаме ограничен прозорец на можност за членство, допрва кандидатите да ни учат што е Европска Унија. Второ, допрва да учат што значи француски предлог, што значи протокол, што значи преговарачка рамка. Па треба таму да биде некој што сам го пишувал тој текст и кој што ја знае интерпретацијата, духот, тоа што стои помеѓу речениците во тој текст. Може би анкетите покажуваат дека мнозинството граѓани не поради тоа што сте албанец не би гласале, туку токму поради тоа што се знаете што пишува во протоколот и слободата, како што тие велат, да си дозволите да направите такви записи, да кажете да за францускиот предлог. Да. Идејата дека на 13 мај, кога би станале председател, промоцијата треба да биде на 12 мај, се превзема функцијата, би ги однеле на непозната локација и би се затвориле, слично како ова олигарсите и еден од лидерите. Само не сега ги... со честни намери. Да, и не би ги пуштиле да излезат, се додека не си подадете рака. Да. 13-ти веќе 5 дена после парламентарните избори, знаете какви се обврски имаат од конституирање парламент, а председателот Бујар Османи би требало да ги чека тие 20 дена, после кој има релативно кратко време да размисли кому го дава мандатот. Значи, напросто е невозможно дека тогаш ќе си подавате рака или ќе разговарате за така важни прашања за постигнување консензус околу европскиот пат. Особено што тој Бујар Османи, да речеме, имал прилика тоа да го направи во да. Најважниот момент да. За успех на оваа приказна, да не губиме цела една година, ке има, ке нема уставни промени. До сега од вас не сум слушнала дека длабоко во себе, може би, би требало да се каете, дека подценивте или на погрешен начин разбиравте дека консензусот лесно ќе се добие да. Дома ако успеете да го направите тој пробив да. Надвор. Прво, мислам дека ви е погрешен впечатокот. Јас францускиот предлог и сите акти поврзани со него сум ги представил во извршните одбори и собранијата на сите политички партии кои што прифатија. Значи, сум бил во СДСМ и во нивниот извршен и во нивното собрание пошироко. Со PowerPoint презентација сум отишол член по член, интерпретирајќи што значи, кои се наши обврски, сум одговорил на прашањата. Сум бил кај Дом, односно тие беа кај мене, Дом, Павле Трајанов, сите што беа во широката коалиција. Неколку наврати сум им се понудил на ВМРО. Дајте ми да дојдам во вашето седиште, без камери. Дури за преспанскиот договор сум за планот 369 отидов на во Белата палата на 7 спрат и им образложив планот 369 за тогаш за Европската унија. Им понудив неколку пати. Еве им се нудам и сега. Ќе земам одмор малку од кампањата, без камери, без најава и на целото нивно председателство ќе образложам што значи француски, ако треба на табла, како што нацртав, бидејќи едноставно не можам да стигнам до граѓаните. Кога зборувам... Впечатокот е доцна цртавте на табла. Другиот наратив стана победнички. Затоа партија што... која чувствува дека се придвижува кон избори, дека ова обезбедува консолидација на наративот, нема шанси да ви покажува толеранција кон вашите да. Обиди. Ако собереме се заедно, вие можете да прокнижите целосна загуба. Еве, велите, нашиот наратив е точен. Ние успеавме да заштитиме се што е важно. На крајот, ако погледнеме, тоа е безмалку аргументите загубија нас против фалшивиот да. Наратив. Да. Ништо од бугарскиот диктат, ништо под бугарски диктат да. Нема да се случи во Македонија. Значи, много... Тоа може да покажува дека лошо беше менаджирана да. Ситуација. Многу е полесно да рушите куќа, отколку да градите куќа.
бидејќи да рушите, да плукате, да навредувате, е многу полесно отколку да убедувате, да аргументирате. И се разбира секогаш што е една асиметрична позиција на тој што вие гледате сега кампањата на опозицијата. Навреди, пцовки, лажни обвинувања, лажни вести. Наместо нашата која што треба да се аргументира убаво, да се рационализира, да се објасни на луѓето. Така да се разбира дека тие се во предност. Деструктивците се секогаш во предност наспроти тие што градат. Меѓутоа, јас сум се обидел најчесно да стигнам до секого. Кога објаснувам пред луѓе индивидуално на кафе, не ми се случило досега, дури и најтврдо корните македонци по однос на тоа прашање да не речат, чекајте, па ја не знаев дека е така. Не можев да стигнам преку пропагандата до луѓето по однос на тоа. Затоа бев приморан и да нацртам на табла, не заради тоа што ги навредував луѓето за да ме сватат, туку затоа што пропагандата ми создаде дзид да стигнам до луѓето. Но тоа е друга работа. Еве сега, денеска, пак се нудам да им одам на сите политички партии, да им покажам кои се интерпретациите, за да сфатат дека Бугарската декларација во парламентот, која што падна, а таму стоеше дека патот на Македонија до Брисел поминува низ идентитет, јазик и историја, падна не само заради мојата храброст и знаење, заради американскиот притисок до Бугарија, заради европскиот притисок до Бугарија. Со кочењето на уставните измени, ние најпрво ги разочаравме тие што вложија толку труд за да падне таа лоша декларација во која што ја детерминираше таа траекторија и не сврти на човекови права и малцински права. Простете само, малку за споредба. Го делам мислењето дека не Каракачанов, туку ГЕРБ во една авантура, беше срцето на излезот до таква позиција, до декларација во Бугарскиот парламент. Истата таа ГЕРБ сега, меѓутоа во недостаток на било каков македонски, медиумски, политички интерес, преку Марија Габриел, буквално ако го проследите незиниот мандат за министер за надворешни работи, тешко можеме да најдеме изјава која е на трагата на предходниот говор на ГЕРБ. Македонските граѓани едва сакаат и да се сеќаваат дека во таа фаза да се стигне до договори, до францускиот предлог, премиерот Кирил Петков направи многу поголеми престапи во смисла на земја членка на Европска унија во која велите се што ќе дојде од Брисел да не оди кај Генџовска, туку директно да оди во собранието, бидејќи само таму имате контрола на комисијата. Ова е клучно. Напорите институционални во Бугарија како да се состави таа приказна, се разбри нашите кои беа за затворени врати, ние некако не сакаме да ги видиме. Ова е клучниот момент. После дефинирање на преговарачката рамка, баш ме брига што кажуваат бугарските политичари. Воопшто не се важни веќе во донесувањето на одлуките. Бидејќи преговарачката рамка напиша све што ние треба да направиме за членство во Европската унија. Бугарија утре може да добие, да не претерам, некаква си национал-фашистичка влада, хипотетички зборам. И какви сакаат барање? Тоа ќе удри до дзидот, наречен преговарачка рамка. Таа рамка има такви пори ситни да пушта само две прашања. Човекови права и малцински права. Уставни измени и акцијски план за малцинства. Тоа е најголемиот успех на преговарачката рамка. Го направивме и прво, јазикот се дефинираше без никакви фуснолти додавки. Тоа историјата ќе пише дека еден албанец го направи, Бујар Османи го направи, тоа и го официализираше македонскиот јазик во Европската унија. Но сега од дрвјата не ја гледаме шумата, пропагандата успеа да го доминира наративот, ќе оставам времето да паднат емоциите и да се види. Само едно дополнително прашање. Само ова, дали за се ова што го правиме во потпола недоверба Македонија, Софија, забораваме всушност дека правиме сериозна повреда, штета, нечесен однос кон едно скромно бугарско малцинство, кое дури и во политичкиот простор, медиумскиот простор, не е ниту агресивно, ниту непристојно кон сопствената земја, а на крајот со не за идејата за бугарите во Уставот, тие се тие кои што ги трпат последиците од оваа војна, затоа што ние во принцип стравуваме дека од Софија може да дојдат уште чудни
чудни барања и подобро е сега да ставиме рамка. Знаете ли колку мене ме нападна, а зашто примив бугарски здруженија во мојата канцеларија? Или пак го посетив повредениот во Софија? Бидејќи јас сакав бугарите оваа држава да ја препознаат како повредениот своја... Повредениот во Софија е дел од... Да. Потезите на Софија. Јас не, кога зборувам значи, за бугарското мене, заедница мене, одека, не зборувам мене, за Цедников. Мене целта ми беше бугарската заедница нас да не препознае овие институции, да ги прескопие, да го препознае своја матична институција каде што ќе се жалат за своите за повредите, ли... а не Софија. Но тоа што сакав да го кажам и добро вие го надополнивте. Ние имавме две оски на дискурсо Бугарија. Или ќе стигнеме до Брисел преку идентитет и историја, или преку човекови малцински права. Тоа што успеа францускиот предлог и преговарачката рамка е да направи шифт на човечки и малцински права, уставни измени, акцијски план за малцинства. Ние топката ја префрливме на терен каде што ние сме најдобри. И акцијски план за малцинства има сите други, има и Србија има. Апсолутно, ама и да го видите првиот драфт кој што сме го пратили е сосема нормален план за интегрирање на едно малцинство од 3000 луѓе. Тоа се нашите области. Не сте биле докрај индискретен, само кога зборувате за таа идеја бугарите во преамбулата на Уставот, велите дека таа идеја првпат сте ја слушнале од високо позициониран човек од ВМРО-ДПМНЕ. Можете да кажете од кој? Не, името нема да го кажам без негова дозвола, но еве што се случи. Значи, само што почнав како министер за надворешни работи и почнав да создавам сценарија за излез од состојбата со Бугарија. Идејата е многу пред вие да дојдете во Министерството за надворешни работи. Да, и викнав... И се согласувам дека е македонска идеја. И викнав на ручек, висок представник од ВМРО-ДПМНЕ, изборувавме за начин. И неговиот став беше најголемата грешка ја направивме 2001-ва. Која ја сменивме преамбулата, што не ги додадовме бугарите таму, па бугарите полека да се оформуваа како посебно малцинство овде и конечно да се формализира односот македонско мнозинство бугарско малцинство. До сега ке ги немавме овие стереотипи, овие поделби. И тука се роди идејата дека ние мора да се поместиме од темата идентитет историја на тема човекови и малцински права. Бидејќи тука се покажавме како најдобри. Ние сме референтен модел на функционална мултиетничка демократија. И се разбира добар, сега да не се фалам, добра политика, топката ја префрлува таму каде што е најдобар, а не таму каде што е. Ние нема да победиме во дискурсот историја, идентитет со Бугарија, бидејќи сме во асиметрични односи. Они се внатре во Унијата, ние сме надвор. Секогаш ќе најдат начин како да не надигруваат во тој процес. Затоа историјата влезе во преговарачката рамка само во генералното поимање на односите, но не влезе како бенчмарк за отварање и затварање поглавја. Ви изгледа ли шизофрено да слушаме гласови во кои за идентитетот не се разговара? Кога велите не се разговара, тоа е толку приватно наше, абсолютно, и ничие друго. А потоа во следната реченица велите, за да воопшто продолжиме кон било што, ке бараме гаранции од ЕУ за нашиот идентитет. Не, јас не барам гаранции. Не, зборувам за противниците на вашата теза. Сега тоа ми изгледа шизофрено. Или е тоа толку мое, зашто? Ниту барам комплименти и потврда, како што и не дозволувам негација. Да. И тоа е таа шизофрена ситуација. Јас мислам, ситуација. Најшизофрената позиција на кочничарите на уставните измени се две. Прво, со одбивање на компромисот уставни измени, кој што беше направен со силна американска помош и влијание. Некогаш кога ќе пишувам мемоари, ќе кажам кој кому се јавил за да се сруши таа декларација која што велеше без да се признае дека јазикот е диалект на Бугарија и дека без историја нема почеток на преговори. И некој од Вашингтон и од Брисел се јавуваше во Бугарија заедно со нас да се сруши. Прво, ги предаваме партнерите. Второ, се обидуваме да ја вратиме темата повторно на истерија и идентитет. И второто прашање, со секој ден кочење на европскиот пат, една група македонци добива бугарски пасош, одејќи во Софија, лажно пишувајќи се дека имаат некој дедо или прадедо кој што бил бугарин, за да може да ја напушта државата. Е, ако е тоа патриотизмот, дека јас нема да спомнам Северна Македонија, иако ќе подпишувам документи со Северна, и дека јас нема да ги правам уставните измени, а народот ми се празни со бугарски пазош, тоа не е шизофренија, тоа мора да е некоја конспирација против собствениот народ. Ја не можам поинаку
да го опишувам тоа кога гледате дека автобуси на дневна основа одат во Осло, во Копенхаген, во Лондон со бугарски пасош, затоа што вие им не оневозможувате да имаат европски пасош, нашиот пасош да биде европски пасош. Затоа сум толку емотивен во ова прашање, затоа што гледам како ги манипулираат граѓаните за едно прашање кое што за кратко време ќе се види дека е најголемото можно предавство што им се прави на собствениот народ. Е сега, тој пат, зошто дури и земат бугарски пасош за да се заминат овде, има веројатно потреба од прилично увид што им се случува во собствената земја и кои се актерите на приказната корупција и криминал ја изедоа оваа земја. Во некоја кампања го гледав министерот за економија, кој што има толку едноставен рецепт дека младите се заминуваат токму поради тие олигарси кои ги монополизирале економскиот простор. Некако не чувствам, а никако поради вас политичките елити кои во последниот извештај на Freedom House и поради нас прилично точно се опишани како циклично перпетуирање на тој хибрид во кој дури станува неважно дали ќе се промени политичката елита, бидејќи во суштина подлабоко не се менува суштината на работите. Зошто, господине Османи, во вашиот рецепт, во овој декалог или 10-те завети на европскиот председател, како што е насловена вашата програма, дел од начинот како да тргнеме да се справуваме со тие темни места во нашата кадровска политика, вие одите на решение дека тоа ќе треба да бидат некакви меѓународни верификатори, САД, НАТО, Европска Унија, кои би требало да ги сертифицираат сите што ќе се бават со јавна функција. Да. Прочитав еден научен труд, кои се причините што луѓето заминуваат од Западен Балкан. Економски стандард, национализам и корупција. На број еден е Босна и Херцеговина, па потоа другите држави и ние сме тука некаде, мислам, трети или четврти. Така да, да, и корупцијата е причина зашто луѓето бегаат. Јас мислам дека борбата против корупција од страна на политичките елити е нечесна. Тоа е лов на вештерки колку да се добие, да се нападне противникот и да се дојде на власт. Нема вистинска кредибилна борба против корупција. ДУИ пред 4 години излезе со законот за ветинг да се формира домашна агенција која што ќе ги пресертифицира носителите на јавни функции. 4 години стои во собранието, никако да го поминат поголемите политички партии. И сега, велите, ќе предложиме страна. Јас се инспирирав од едно друго нешто. За да станеш министр за надворешни работи на НАТО земја, и министр за одбрана, мора НАТО да ве сертифицира. И по однос на корупција, и по однос на руска афилијација. Јас го имам највисокиот сертификат во државата, што значи дека сум ветиран по однос на корупција и по однос на врски со рускиот интерес. Го почнав како министр за надворешни работи и како пилот проект. Реков, сите амбасадори во НАТО земји членки сакам да добијат НАТО сертификат. Тие што нема да добијат, ќе бидат вратени во Скопје. Е тогаш, како кандидат за председател, ја сакав да ја проширам на ниво на сите. Значи да формираме борд во кој што ќе бидат инструментите на НАТО, инструментите овие листи на САД и рестриктивните мерки на Европската Унија и нашите домашни институции. Секој кандидат за министер, директор, обвинител, судија, да го пушти своето досие, да помине низ овие филтри, ако го добие сертификатот, може да биде именуван или да биде избран. Ние можеме да ги надополнуваме алатките. Но ние за вашата амбиција која предходно ја опишувате, имаме кондиција да преговараме со Европската Унија. Битно сме се промениле. Имаме апроксимација на европско законодавство. Да. Нашата намера не е таму да отидеме како клиенти, туку во процесот на преговори да ги подигнеме собствените капацитети. Зошто се во вашата програма се занимава со присуство на странци, борд за валидација? Да.
не се сложувам со ова. Видете, кога станувате членка на Европската унија, вие дел од суверенитетот предавате на една надвлада, ако можам да кажам, тоа е Европска унија и НАТО. И тоа е така, затоа што ние сме мали земји кои што не можеме да се само издржиме, да имаме доволни капацитети. Јас сум рекол, ние можеме да постигнеме едно просечна борба против корупција на балканско ниво. Значи, јас зборувам за владење... Вие сметате дека домашни служби или домашни надлежни институции не може да ја направат таа проверка хоризонтално и вертикално, и вие би ги дале досијата на собствените суди, обвинители, на проверка. Ама ги даваме на тамо каде што сме ние сојузници, ние сме дел од НАТО. Ние дел од НАТО, нема тајни помеѓу нас и НАТО. Тоа е еден систем. И предпоставам дека ги загадувате системите оти. Вие нормално, бидејќи тоа што го примате како информација од НАТО, мора да бидете сертифицирани во нивото до кое треба да примате, затоа што разменувате и правите увид. Сега јас сакам да го проширам. Македонија си дозволи себе си да раскажува, иако под НАТО сертификат, да речеме кога Македонија ги примила информациите дека ќе почне војната во Украина, така да нешто и нека се расправаат зошто ви ги даваат сертификатите. Како тоа ги извлековме сите наши луѓе пред Украина? Не, сакам да кажам јавно на телевизија. Затоа што јас ги имав информациите на еден месец. Јавно на телевизија, некој под безбедносен сертификат на НАТО не може да казува кога ги добила Македонија информациите дека ќе почне конфликтот, туку делува. Кога министерот за надворешни работи излегував јас на телевизија и кажував... Ама не сте вие тој, Демислав Новас. Да, сакам да кажам, кога побарав луѓето да се извлечат од Украина, затоа што имав информации на време. Но, што сакам да кажам, ако ги искористиме овие механизми, и ги пресертифицираме сите, ја изчистиме политичката сцена од корупција, можеме малку да се фокусираме на нешто што забораваме затоа што на политичарите не име интерес, затоа што не сакаат да се караат со медицинскиот персонал, со образованието, со шалтерите. Луѓето на дневна основа се соочуваат со 100 денари, 1000 денари корупција на шалтер, на лекар во образовниот процес. Тоа не се милиони, но за нив е тоа милиони, бидејќи од една плата од 200 евра. Кога некој им взима 200 евра за операција, он треба да мисли како да го храни семејството. А ние никогаш не зборуваме, ниту медиумите за жал. Бидејќи и вие влеговте во таа замка на високата корупција, затоа што тоа има и во интерес на политичките партии, да го нападнат противникот. И затоа велам, ајде прво да го исчистиме ова висока корупција, да направиме меѓународен филтер. И зошто меѓународен? За да има кредибилитет. Ако направиме ние филтер, знам што ќе каже јавноста и опозицијата. Еве, овие ги пуштаат своите, не ги пуштаат опозицијските. Не, нека биде меѓународен. Да поминат колку толку, кога беше ветингот во Албанија, знаете дека колабираше судскиот систем. Зашто поминаа 10%... И беа странци внатре. Беа 10% од судиите и беа странци внатре. Меѓутоа Албанија, еве, сега се... Мислам дека Прибе беше во едно од беше трите комисии. Еден, но имаше многу сериозен тим таму кој што прави. И 90% него поминаа ветингот. Нема уставен суд 2 години Албанија, зашто немаше судии кои што го поминаа ветингот. Меѓутоа се гради сега во сериозен правосуден систем. Тоа треба ние да го правиме овде, но да се концентрираме и на тоа што се соочуваат граѓаните на дневна основа, а никој не го зборува, не го нема во медиумите, го нема во политичките наративи. Уште една пауза за реклами. Господин Османи, ве видов во промоција на некаква зелена агенда со подигнување на прашањето од животната средина или заштитата на животната средина во некаква тесна врска дека тоа е колку прашање на културата на живење, исто толку и во еден сегмент безбедносно прашање. Се подсетив дека сегашниот председател Пендаровски својот прв совет за безбедност го свика токму на темата загадување и животна средина. Делумно функцијата на председателот е да сигнализира, да ги адресира вистинските прашања, да собере околу себе што повеќе тим кој што сака да пенетрира кон парламентарните иницијативи, да лобира, да стигне до пратенички групи. Вие велите дека нема да подпишете ниту еден закон и ќе барате меѓународен борд за валидација по прашањето од животната средина, иако предпоставам од искуството во кое што сте во влада, знаете колку е комплицирана постапката за било која дозвола во Министерството за животна средина и
доколку би биле одговорни и ние на тие одржавате во довербата дека та нема да потврли, дека нема да прогледа на било кој проект, не би имало потреба од тој тип на меѓународна валидација. А вака како ги редите инструментите со кои ќе сакате да делувате, без малку тоа ќе биде кабинет со многу луѓе кои треба да ве обслужуваат, а вашата функција евентуално да го вратите законот назад. Јас мислам дека председателот има сериозни компетенции да биде гласот на разумот во општеството. И затоа во мојот декалог ставам три улоги на председателот: компас на меѓународната ориентација, сврзано ткиво на политичките и етничките наративи и креатор на државниот консензус, што е најважно. Председателот има механизми да наметне теми, но и да навигира теми. Животната средина е директно поврзана со безбедноста. Модерните конфликти пред се ке потикнуваат од климатските промени. Веќе во Северна Африка прогнозите се дека за неколку години милиони луѓе нема да можат да живеат во местата каде што живеат. Вие имате најлошиот континент за живење, најблиску до најдобриот континент за живење. Тоа е закон на природата, дека тие луѓе ке се обидат да одат кон подоброто место на живење. А како ние мигрираме, како ние ни се намалува наталитетот, ние сме совршено подраче за да се насел. Не е дека проблем е само населувањето, колку конфликтите кои што се создаваат при преместување на популацијата од едно до друго место. Затоа животната средина мора да биде во сршта на безбедноста, што безбедноста не се само армии и граници. Туку се и прашањето на животната средина. Јас не предвидувам некој комплициран систем. Борд за валидација, составен од домашни меѓународни експерти, кои што сите закони ќе дадат мислење дали имаат влијание на животната средина. Ако тој борд не даде пас, јас нема да подпишам, врз основа на моето право за суспензивно вето. Да, може би парламентот ќе го изгласа пак и ќе го донесе, и тогаш мора да го подпишам, но самото враќање ќе ја подигне свеста на јавноста и реакцијата на јавноста дека таквите иницијативи и проекти имаат влијание врз животната средина. И тука мислам дека председателот може да има сериозна улога, бидејќи тоа е тема на иднината. Животната средина и образованието и вештачката интелигенција. Тука исто така нудам, знам дека бегам од темата, но ги видов бројките дека 45% од работните места за 10 години ќе ги замени вештачката интелигенција. А луѓето, децата што ни се запишуваат на училиште оваа година, ќе се пензионираат 2084-та. Што значи, они активен животен век ќе им биде 64-та, 74-та. Ние не знаеме за 5 години каков ќе биде светот, а учиме деца за тој пазар на труд. И затоа ние мора да го смениме концептот на образование. Да, не е во моја надлежност, но јас ќе наметнам тема дека е време креативноста и иновативноста да биде исто така важно колку читањето и пишувањето. Бидејќи нашиот школски систем, класичниот, им ја губи и вродената креативност на децата, создавајќи шаблони, подготвувајќи луѓе за систем кој што ќе се надмине за една година или за две години. Значи, таквите визии председателот мора да ги наметне. Не мора да влезе во деталите како ќе изгледа законот. Но политиката мора да ја промовира. Но да ја одржува визијата, обштествената тема, натрешната така култура, да го поправи диалогот, така да не придвижи кон диалогот, колку така разговорот. Тоа е, така јас, ја гледам улогата на председател и така планирам да ја вршам. Дали сте, песимист во смисла на тоа дека не стигнуваме да одржуваме рамнотежа? Процесот на преговарање со ЕУ нема толку силна сама по себе трансформацијска моќ, ако одвнатре не е потпрен со силна волја на политичките елити тоа да се одработи. Сведоштво за тоа се и Србија и Црна Гора имаат отворено поглавја, но работата не оди, па не оди само затоа што внатре недостасува концентрирана политичка волја да се врши тој пат. Затоа ова за што сега разговараме на овие избори може би е сигнал дека дури и да го отвориме првиот кластер, ние сме веројатно во сериозен внатрешен проблем. Што мислиме околу таа динамика и колку политичка волја имаме да се менуваме низ тој концепт?
Прво, ние влегуваме... И ова е всушност и крајот и пораката во вашата една и по минута. Ние влегуваме со една поинаква стартна позиција, бидејќи 50% од европското законодавство не е дел од домашното законодавство. Ние веќе на одминат пола пат влегуваме во процесот. Тоа зашто јас сметам дека на 13 мај мора да се затвориме некаде во Вила Водно, додека е потребно за да си подадеме една рака еден на друг, не го измислив јас. Тоа го направија хрватите. Тогаш премиерот и лидерот на опозицијата си подадоа рака дека ќе се надпреваруваме за сите други теми, но не за Европската унија, бидејќи нема преговори со Европската унија. Регулативите и директивите се фиксни, или ги прифаќате или ги одбивате. Се кажува дека немало случај на јавно препукување меѓу влада и опозиција во Хрватска на тема Европска унија. Секогаш во Брисел оделе министерот и пратеникот од опозицијата, заедно, како еден тим, убедувајќи ги европските лидери дека ова не е проект на владата, ова е проект на државата. И Хрватска за рекордно време успеа да стане членка. Тоа сакам да го постигнам. Да седнеме и да се договориме. Веројатно ќе бидат разумни луѓе тие што ќе бидат избрани на овие избори. Дека ќе имаме простор да се надпреваруваме. И здравство, и образование, и било кои теми. Но не регулативи и директиви на ЕУ. Ако тоа успееме да го направиме, верувајте дека преговорите ќе бидат најтрансформативниот процес низ кој што ќе помине оваа држава, а посебно преку проектот кој што еве, пак нескромно јас го иницирав, а тоа е повеќе интеграција пред членство, граѓаните бенефитите ќе ги имаат уште од првиот ден. И со овие средства што ги предвидува ЕУ, ја предвидувам за една година тука да биде 1000 евра просечна плата. Во Италија 1200. 60.000 граѓани наши во Италија немаат потреба веќе да останат во Италија. Ке се вратат во нивните домови. Кога ќе стане 1500, ке ни се вратат и тие од Германија и Швајцарија. Само така оваа држава ќе ја задржиме витална, со луѓе, мултиетничка, прогресивна, европска. Алтернативниот концепт што ни се нуди е изолација, е етнички тензии и блокирање на економскиот развој. Овие избори се биткаме и овие два концепта. Јас го нудам европскиот концепт. Времето за ваше вечерашно представување на Телма заврши. Ви благодарам. На половина од кампањата сме, со среќа за воркохоликот кој станува од Сабајле и проверува на полноќ дали се е во ред за утрешниот ден. Ова ќе биде скоро, без болку да речам, редовна динамика со малку променети дестинации. Да. Не е тоа авионот рано тргнува, туку е автобусот со кој ќе патувате, како велите, на сите четири страни. Не верував, но еве вчера веќе ве видов во Штип на митинг. Благодарам што бевте мој гостин. Бројката ми е 4, затоа на сите 4 страни. Благодарам што бевте мој гостин вечер. Благодарам на можноста. Почитувани, тоа се на Вин Вин вечерва.